Денес е Меѓународен ден на среќата. Според статистика на мрежата на Обединетите нации за решенија одржливи за развојот на 143 земји, Македонија го зазема 84-тото место на ранг листата на среќни луѓе, односно три позиции полошо од минатата година. Анкетираните штипјани се согласни со статистиката дека секоја година среќата се намалува. Пензионерите велат дека на некој начин се среќни кога имаат пензија и кога се блиску со семејството. Среќа, чим дојдеш до пензија, среќен си. Среќен, среќен е. Пензии да земеме, вработените да зимат добри плати и да има добар живот за сите граѓани на Македонија. Кога е во прашање среќата во нашиот град и во Македонија, штипјани велат дека секој е несреќен, а тоа се должи на немањето пари и условите во кои живеат. Ништо не ме прави среќен. Тешко. Секој човек е тажен. Ретко да видиш човек насмејан и весел. Ниеден нема среќа, да ти кажам поштено. Секој оди и сам си зборе. По патот оди си зборе, прави си сам есап. Минатата година нашата држава се најде последна на Балканот и една меѓуте најнесреќни држави во Европа, која го задржи 87-то место.